Најверојатно имаш досега играно со магнети или имаш магнет на твојот фрижидер. Но дали знаеш дека Земјата е огромен магнет? Всушност, благодарение на тоа функционираат компасите. Во ова видео ќе научиш подетално за магнетното поле на Земјата и компасите, но прво мора да знаеш малку повеќе за магнетите. Магнетите имаат северен и јужен пол и магнетно поле кое може да изгледа вака. Можеби ќе сакаш да го погледнеш ова видео за да се потсетиш. Компасите ги покажуваат страните на светот, но како всушност работат тие? Компасите имаат магнетна игла, која слободно се врти. Бидејќи Земјата е огромен магнет, компасите и Земјата се однесуваат како било кои два магнети. Северниот пол од компасот е привлечен од јужниот магнетен пол на Земјата. Ова е делот кој збунува. Географскиот северен пол е всушност јужниот магнетен пол на Земјата. Се што всушност треба да знаеш е дека Земјата е огромен магнет, кој ни овозможува да користиме компаси кои ни покажуваат на која страна е север. Дали знаеше дека северниот пол не е исто со северен магнетен пол? Северниот пол е определен од вртењето на Земјата, додека северниот магнетен пол од правецот на стрелките на компасот. Како и да е, за разлика од обичниот магнет, магнетните полови на Земјата можат да се заменат. Така северниот пол ќе стане јужен, а јужниот пол ќе стане северен. Оваа замена на полови се има случајно многу пати претходно и најверојатно ќе се случи повторно наскоро. Всушност, во последните 20 милиони години, половите се менуваат на секои 200 до 300.000 години, што е прилично често ако се земе предвид колку е стар светот. Доказот за оваа магична замена се наоѓа на дното на океанот, на двете страни од Северноатлантскиот гребен. Овде лавата излегува, се стврднува и станува трајно магнетизирана во правецот на магнетното поле на Земјата. При испитување на седиментите околу Средноатлантскиот гребен, научниците откриле ленти со наизменична магнетна насока, како последица од заменувањето на половите. Како е возможно да се случи ваков феномен? Геофизичарите не се сосема сигурни. Како и да е, тие мислат дека тоа е поврзано со мекото железно јадро на Земјата, кое е обкружено со жежок течен метал и електричната струја која се создава во овој слој. А дали тоа што Земјата е голем магнет е корисно на некаков начин? Тоа има значајна улога во одржувањето на атмосферата на Земјата. Соларниот ветар е проток од наелектризирани честички кои доаѓаат од Сонцето. Магнетизмот на Земјата вообичаено ја штити површината на Земјата од овие честички, но ако некој од нив успеат да поминат, тогаш ние ги гледаме како поларна светлина или на латински аурора. Кога не би постоело магнетното поле, сончевите ветрови би ја одвеале атмосферата на Земјата, оставајќи ја површината изложена на штетните ултравиолетови зраци од Сонцето. Ова поттикнува една интересна теорија за тоа зошто Марс едва има атмосфера. А тоа е дека некогаш во минатото неговото магнетно поле се исклучило, па неговата атмосфера била уништена од сончевиот ветар. Значи, имаме огромен магнет, а тоа е Земјата. Географскиот северен пол е малку подалеку од северниот магнетен пол и тој е технички јужен магнетен пол. А за да биде уште позбунувачки, понекогаш магнетните полови се заменуваат, па северниот магнетен пол станува јужен. Македонската адаптација на ова видео е поддржана од Фармахем. Доколку ти се допадна видеово, сподели го со другарчињата. За повеќе интересни содржини посети ја нашата веб страница naukazadeca.mk.